Со безмалку половина милион симнувања, 1000 дигитализирани наслови од потребни скрипти, научни трудови, книги и останата стручна литература за студентите, електронската библиотека на Штипскиот универзитет Гоце Делчев е лидер помеѓу универзитетите во Македонија и пошироко. Се слушна денеска на средба со новинарите. Е-библиотеката досега има над 370.000 прегледи и над 473 симнувања од страна на студентите, вработените и пошироката јавност во државата. Во е-библиотеката можат слободно да пристапат бесплатно сите студенти и вработени на универзитетот со своето корисничко име и лозинка од универзитетот, меѓутоа е-библиотека на Универзитет Гоце Делчев е слободно отворена со бесплатен пристап за пошироката академска јавност. Да напомнам дека оваа бројка од 473.000 симнувања секојдневно се зголемува, имајќи во предвид дека е колоквиумска недела и дека ни следи јунска сесија со прва и втора декада, овој број наскоро ќе достигне половина милион симнувања книги, учебници и учебни помагала кои што завршуваат во компјутерите, таблетите, паметните телефони. Кои се понатамошните планови во развојот на дигитализацијата на универзитетот и унапредување на електронската библиотека? Прв проект кој ќе го видиме како резултат е нова посовремен веб портал на УГД, а понатаму ќе одиме на комплетна дигитална архива, ќе ги унапредиме е-индекс и секако е-библиотека. Е-библиотека е верзија од 2011 година која сме ја поставиле, одлично функционира, супер функционира, меѓутоа гледаме дека треба сепак малце да ја осовремениме. Функционирањето на електронската библиотека буквално ги анулира восстановените коруптивни односи на релација професор-студент, тврди ректорот Дејан Мираковски. За среќа, тоа е една од алатките со кои во основа се елиминира во целост, бидејќи нема никаква потреба да има интеракција меѓу професорот и студентите во врска со книгите. Професорите ги даваат, предаваат авторските права на универзитетот, универзитетот ги става на располагање на студентите и таа појава е целосно елиминирана. У суштина нема никаква потреба од интеракција, како што спомнав, дали симнал или не симнал, ако сака може да добие професорот, но тоа станува ирелевантно за удадениот случај. И таа појава кај нас, мислам дека од самиот старт со овој пристап на дигитализација е целосно елиминирана. Во однос на заинтересираноста на студентите за користење на дигитализираниот фонд на библиотеката, повторно Универзитетот Гоце Делчев е на врвот од листата на универзитети каде искористеноста надминува 90%. Најмногу материјалите од истата ги користат студентите од Медицинскиот факултет.